Само фреските на четворицата водачи на разловечкото востание од темнината на старата црква Свети Константин и Елена го чуваат ликот на борците кои го напишале со големи букви пред илинденскиот период, темелот на македонскиот непокор. Се друго е заборавено и оставено на забот на времето. Полека пропаѓа и куќата на водачот Поп Стојан, местото каде се договарало востанието. Старите греди и чардакот само што не паднале, а незините пораки остануваат непрочитани и заборавени, вели неуморниот истражувач и запишувач на преданијата за разловци Узунски. Ова куќа заслужува да биде обновена, да биде реставрирана, на некој начин и заштитена, да остане трајно за генерациите, за сеќавање, заради тоа што тука, на ово место, Поп Стојан ги примал своите најверни луѓе и тука се ковале подготовките на разловечкото востание. Очакот кој се издига високо над разловци, символизираќи го огнот кој пред 133 години го запалија во станиците, пропаѓа заедно со спомен домот, објект наградуван за архитектонско решение во бивша Југославија. Разловчани се револтирани поради негрижата на институциите за споменот на борбата од нивните прадедовци. И това што е направено се како иде, распаднува се и... Се пропада. Например, спомен дом и он пропадна. Мислам дека е крајно време да се нешто учини, домот да се реставрира, да се збогати збирката со нови податоци, да се соберат вредни предмети што може се уште да се најдат кај луѓето во Разловци. Разловци и Делчево се подготвуваат за одбележувањето на годишнината од востанието и оваа година манифестацијата останува во локални рамки, а за Делчево Разловци е таргет за развојот на руралниот туризам.